Од понеделник почнува редовната вакцинација со прва доза во Штипскиот регионален пункт за имунизација Јордан Мијалков. Се очекува да пристигнат нови вакцини, а ќе се вакцинираат исклучиво граѓани со претходно закажани термини. Инаку до крајот на неделата ќе заврши и ревакцинацијата, во која до денес 12.500 граѓани од регионот ја примија втората доза на вакцина. Во текот на вчерашниот ден беа закажани околу 600 пациенти исклучиво за ревакцина. И исто толку пациенти беа ревакцинирани, значи околу 600 пациенти. Денеска имаме закажано околу 1700 пациенти за ревакцинација. До овој момент имаме вакцинирано околу 600 пациенти. Граѓаните кои ја примија втората доза се чувствуваат одлично и без никакви нуспојави. Добро. Вајме е втор пат, многу добро се чувствувам. Немах температура, нема ништо, убаво, се убаво. Втора вакцина, да. Немавте никакви... Не. И од првата и сега тоа, втората немам ништо. Втора вакцина. Ваш апел да останатите, што да правите? Да се вакцинираат сите. Според извештајот на Министерството за здравство, досега се аплицирани 399.962 дози вакцини, а ревакцинирани се 150.775 граѓани. Според информациите од Министерството за здравство, вакцинацијата се одвива непречено на сите пунктови низ државата. Интересот за вакцинација секојдневно се зголемува, каде досега преку веб-платформата vakcinacija.mk се пријавиле 443.374 граѓани.